На крајот од оваа недела ќе се реализира првата фаза од овогодишната кампања за уништување на комарците. Општина Кочани веќе го најави третманот од воздух, што ќе се реализира в четврток наспроти петок, во периодот меѓу 4 и 8 часот наутро. Активноста е во рамки на законските обврски за заштита на населението од заразни болести. Со авиодезинсекцијата во општина Кочани ќе биде опфатена површина од 3400 хектари во градот и во населбите од низинскиот дел на општината. Прскањето против комарците ќе го реализира стручна екипа од компанијата Бониер од Куманово, која и во изминатите години ја извршуваше истата услуга. За третманот против комарците ќе се користи препаратот Ауродил Супер ПБ, со кој се прскаше и минатата година, а е одобрен од Бирото за лекови со оглед дека не е штетен за луѓето и крупните цицачи. Исто како и лани, и годинава се планира, освен од воздух, да има и прскање од земја. Двете третирања ќе се реализираат одделно, односно со прскањето од земја ќе се опфати површина од околу 1200 хектари во централното градско подрачје, во приградските населби и во дел од населените места во општината. Општина Кочани ќе потроши над 1,5 милион денари за овогодишната петта по ред кампања за прскање против комарците. Сумата е за околу 200.000 денари повисока од претходните години, со оглед што се проширува територијата на која ќе се третира, а парите се обезбедени од локалниот буџет.